Ајде. Ајде, оди и гледај да земеш некоја пара појќе оти. Нема ништо дома, татко. Знам дека нема ништо, ама што да правам? Да имав барем син да ми помагаше околу работата, ќе печелев троа појќе, а вака сам толку можам. Ама јас секогаш ти велам да дојдам со тебе по дрва, а ти не ме пушташ. Е, ај сега ти женско ќе одиш со мене по дрва. Ај, срамота е, не личи, за мажење си веќе. Е, рано ми е уште за мажење. Ако не можам да одам по дрва со тебе, тогаш можам да жнијам, да аргатувам. Не, додека сум јас жив, тоа нема да го работиш. Ајде, да одам. Ама, гледај да земеш нешто појќе од минатиот пат. Е, појќе, појќе. Толку колку што чинат дрвата, толку ќе земам. Ама, сега, појќе. Овие се поубави. Да, не, знам, знам, арно видиш, ајде. Малку се. Ајде, со здравје, ајде да одам, доста. Ајде, ајде. Правевме муабет. Ете, Марко, нема баш многу да ги израдувам. Малце пари зедов од дрвцата. Е, јаш, со оваа грутка сол. Е, што ќе ги израдувам со неа? А, бре, Господи злате. Е, сега да си толку милослив. Тоа грутка сол да можеш да ми ја сториш злато, аш полсун ќе ти речам. Со ова ќе се куртулам од маките. Ете, и девојчето ми велеше да ја земам на дрва. Оти не можам сам. Ќе ја земам галиба од утре. Повеќе пари требаат. А, златен Господи! А, да можеш да ја направиш златна оваа грутка. Зошто ме викаше, страдна душо? Не чуди се и соземи се. Јас сум, зошто мене ме бараш? Господи мили и премили, па не те викнав јас, така јас те... Те чув и дојдов да ти помогнам. Ќе ти ја услышам молбата ако ми ветиш дека нема да ја заборавиш таа добрина и дека ќе им помагаш на сиромасите. Како не ќе помагам, мил Боже, ќе помагам. Оти јас знам што е мака, што е сиромаштија, чунки тоа сум, ќе помагам. Тогаш, погледај си во раката. Ете, така беше се по ред, како што ви раскажа. Не, не, не прашувај, така беше, ко ви велам. Вистина. Вистина. О, о, фала ти, Боже ми. Фала ти што ме спаси. Господи. Е, така, сега можеме веќе да речеме: „Збогум, сиромаштио.“ Само, како прво и прво, што треба да купиме за куќава? А, како прво и прво. А? Како прво и прво се треба да купиме, оти ништо немаме. Арно, ништо. Арно велиш, арно. Така ќе правиме. Што да купиме? Е, ај, вака ќе речам јас. Ај, кажи. Да појдеме ние сега прво до терзијата. Да го облечиме девојчето ко што треба. За мажење да го дуздисаме. Вистина, најубаво да ја да тераме, А, да. ама и за нас нешто ќе треба. Оти. Нема да личиме покрај неа после какви ќе бидеме ние. Ама за неа најубавото, Арно велиш, оти ни е за мажење. Најубавото за неа, оти ни е за мажење. Така. Е, така сега. Ајде да се подготвиме и да кинисаме лека полека. Чекајте. Кај терзијата. Кај терзијата. Ајде. Ајде, чекај. Епа, чорбаџи, еве, сѐ е тука запишано. Како е земано, така си стои тука. Е, видиш, само ќе ти кажам, за толкав голем есап, вересија не можам да дам. Не, не, терзи. А? Ти, терзибаши, што е работата? Јас можам, а веднаш да ти платам. Само не знам али ќе можеме од ова да земиме парче. Кое? Е, вака. А ако имаш едно егенце, сакам да речем една пиличка, да одсечиш, чунки, големо е. Не, шакан, шакан, чорбаџи. Не, греота е. Греота е ова да се сече со пила, зијан ќе оди. Слушај, не треба сега да ми платиш. Еве, јас ќе си запишам овде во тефтерот, а ти сетне кога ќе го истопиш, па направо на поситни парчиња. Е, така, така ќе го правам. Јас и таков ниет имав. Аха. Да го иситнам, да го стопам, да го направам, за да можам борчоите што ги правам да си ги плаќам. Да. Е, сега, вистина, ако имаш ти една пиличка, едно егенце, не треба, бе, парче. Чорбаџи, не треба. Еве, јас ќе си запишам овде кај мене во есапов. Сетне, бе, е, па луѓе сме, бе, чорбаџи, друг пат повелете. Сѐ што треба, јас тука ќе си запишувам. Добро, добро. Е, така, Лелија, така, добро. Па утре со мајка ми пак ќе дојдам. Е, најубаво. Па повелете и друг пат. Повелете, кога сакате. Ако треба и од дома да ме викнете, јас во секое време сум тука. Повелете. Е, па тогаш остави ова за утре. Може, може, може утре. Да се подразмислиме. А, да, не. Тенкичко, мислам. Арно, а, да, бидува, бидува, бидува. Се дуздиса? Да, јас сум дуздисан. Да, да. Еве, готово е. Кајде нема, чорбаџи? Сѐ е тука запишано. Овие немате уште. А, тоа ќе направиме и ќе направиме. Мене чирачето не ми е, не, арно ми е чирачето, ќе направиме сѐ што треба. Така, добро. Ајде, со здравје. Со здравје, повелете пак. Да, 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 утре ќе бидам тука, ќе ве чекам. Леле, оваа кокошка златни јајца ќе ми снеси. А, убо. Сѐ убо. Сѐ убо. Е, сега, девојчево наше да сака уште едно каве на татка да свари, а? Ќе се пие, а? Е, како ќе сум неиќела да сварам? Та јас со тебе сакав по дрва да одам, па за кафе ли било работа? Јасно. Ау. Ама нема кафе. Се испи. Како не? Ама се ми се чини дека има уште малку. Како да има, ми се чини? Е, има уште малку. Да одам до кај бакалот. До кај бакалот или до кај бакалчето? Што има ли ти? Што туку се крештиш? Не. Што слушам јас, бе? Какво бакалче, бе? Синот на бакалот. Е. Се загледува. Јако ли што? Што? Голема е, за мажење, што се чудиш? Е, таа работа ќе ја видиме. Колку да знаеш, ти кажувам. Добар ден. А, добар ден. Шо треба, пиле? Ајде. А? Еј, јас заборавив, требаше да одам до комшијата. Ќе се вратам веднаш. Дај на момево што треба. Ајде да ми кажеш што сакаш. Ќе ти кажам што ми треба и зошто дојдов. Ама што сакам, не ти кажувам. Кафе ми треба, тоа сакам да ми дадеш. За тебе од најубавото. И не се шегувај, туку кажи ми кога да дојдам да те побарам. Уште не сум кажала. А мајка нешто како да знае. Не губи време, да не губам ум по тебе. Уште вечерва ќе му кажам. Не, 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 не. Подобро да не му кажувам, а татко ти нека дојде со стројник и нема каде да бега. Ќе му кажам дека сакам. Вечерва? Треба и јас да дојдам или не? Па, не знам како е адетот. Се договоривме? Ајде одам, татко ме чека. Ја видоа златната грутка и сите зајдоа по неа. Бре, вересси, бре, вересси, дава, дава, пишува, запишуваат. Море, и пари ми даваат. И сега дури разбирам како им било на чорбаџиите. Ама, треба да видиш чорбаџија, за да го сетиш тоа. Повели, повели. Влез. Седни, седни. Нека, нека. А, ти пак ми носиш некого, а? А, женичкава да те помоли нешто, сака. А? Е, ајде, ајде, кажи да те чујам. На колена молам за троа паричка, за болно дете. Ете, ќе ви работам, ќе ви чистам, сѐ што треба ќе ви правам, ќе перам, само да го избавам од смрт. Види, не оти не ми се дава, туку табиет таков имам за таа работа, ти знаеш, јас не давам. Табиетот ми е таков. Арно, Арно. Се научиле како во ан. Влези, излези, дај, земи, дај, земи. Еј, еј, женичке, почекај. А, земи. Земи, земи. И не мораш да ми ги враќаш. Ќе те викнам некогаш, ќе помогнеш нешто, ќе поработиш. Не бригај. Господ здравје да ви дава на сите. Само за Арно нека е. Ај, со здравје. Со здравје, со здравје. Здраво живо, титко. Здрава и жива, ќерко. Ајде, со здравје. Со здравје. Ти кај си досега? Го печеше кафето? А, не, заедно го печевте, а? Го виде, а? Нели е убав? Кажи, кажи колку е убав. Убав е, убав. Тебе ти е убав, знам дека е убав. Знаеш што? Вечер ќе дојде да ме побара. Вистина? Аха. А сега што да правиме? Да му кажеме на татко ти или така од ненадеж, оп, само да дојде, а? Па не знам што му стана на татко. Што арен си беше, а сега? Арен си беше. Што сега? Сега да не стоиме, туку ако дојде да приготвиме нешто, нема така да. Ајде. Ајде. А кафето го пиевме, го испивме, го препивме, го заборави, а? Го заборави. Го заборави. Ајде, ајде, од тоа што има ќе свариме, ајде. Чорбаџике, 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 чорбаџике. Добар ден, добар ден. Добар ден. Чорбаџијата. Дома ли е? Дома ли е чорбаџијата? Дома е, дома е. Ако може нешто малку. Знам. Назаем? Знам. Некоја пара. На голема мака сме, чорбаџике. Знам. Ама ич не е на кејф денеска, да ви кажам, ич. Еве, и една женичка пред малку ја испратив така. Ај, колку да истераме зимата, ај, малку. Друг пат, ај, ај, може на кејф некогаш ќе се погоди, а и го знаете како ќе, кој ќе каже, „Јас сум таков, пара не давам“ и, ама може ќе се премисли. Ај, проштевајте. Добро, проштевајте. Добро. Ајде. Добро, чорбаџике, добро. Видиш што е човек. Ај, кој ѓавол ме натера од него пари да бараме. До вчера копук. Вода во очите немаш. А, заборавил што е мака. Мака, а. Е. Па, како сте? Арни, живи и здрави, а? За пари. Ако не берете гајле, ќе ви дадам јас пари. Се ќе си платам. Јас туѓо не земам. Што си е ваше, ваше си е. Само, пријателе, и ти требаше малце да помогнеш, да најдиш човек што да може да го истопи убо златото, да го иситни, па да ти платам. А инаку златото е тука, а? Во долапот. Ако сакаш да ти отворам да го видиш. Полека бе, полека бе, пријателе бе, не брзај бе, зошто така? Па не сме дојдени за тоа. Вака, види сега. Се што е од запишаното, ништо не сакаме. Све ќе бришиме. Дури ако треба и ќе додадеме. Само и само да ни го дадеш најубавото што го имаш. Не те разбирам. Абе, еве сега, децава наши, што се вели, долго време се гледаат, се милуваат, нели? Па дојдовме да ни ја дадеш ќерката. Да се осватиме, да ги зарадуваме децата. А, тоа не. Мојата ќерка да оди за бакал. Не за бакал, за бакалче. Мојата ќерка има да носи само свили, кадифе, тантели, за неа е царски син, а не бакал. Ако сте дошле за тоа, да станете и да си одите. Ако не знаете каде е вратата, јас ќе ви ја покажам. И се ќе ви платам. До грош. Има и други бакали. Таму ќе си пазарам. А ти уста да не отвараш. Оти се е кажано. Знам што ќе кажеш. Јас тебе, човеку, не можам да те познаам. Човекот што го знам не беше ваков. Ете, отвори уста и ништо не кажа. Повелете, одете си. Ајде, ајде. Овие галиба не ме разбраа. е, бре? Али е ова или куќа? Што сакаш, бре? Е, сакам корка леб и да преспијам. Сиромав сум, немам каде, инаку не би... Седни, седни, дедо, ќе ти донесам да вечераш, седни. Какво седнување, бре? Каква корка леб? Ајде, излегувај надвор! Татко! Надвор! Дојди, дедо, јас ќе ти дадам и ќе те испратам. Ти, бре, заборави кој беше донекни? Дрвар. Дрвар! Заборави дека Господ те награди затоа што беше арен човек. Не, туку затоа што умеам да чувам, умеам да работам. Ете, затоа ме награди. А не, кај крвој. Корка леб, ќе може да преспијам. Така ли оди тоа, бе? Така ли се даваат корки леб и да преспиеш, а? Така се даваат, ама знаеш каде се даваат? Каде, бе? Кај добри рисјани. Ете таму. Ајде, оставај. Кај отиде сега таа? Кај е таа? Да го испрати, ете таму е. Ве барав јас во големата куќа, ама ми рекоа дека сте тука. Та дојдов, како што е редот, да ви кажам дека ќерката ваша е кај нас. И дека кога сакате можете да дојдете да се видите, да се поздравите. Вратата кај мене ви е отворена секогаш. Не знам дали можеш да ми простиш. Од мене сѐ ти е простено, пријателе. Епа, свате. А, свате. Нека. Ајрлија. Ајрлија, нека им е со среќа. А, така. Така е. Е, сеа убаво шо рече, вака се простивме за сѐ, на толкува многу мака, барем едно арно да видиме и ние. Ма не така, бе, не, не, не.